Дали очекувате виновниците за трагедијата да бидат изведени пред лицето на правдата? 54% вели да, 31 делумно вели, 15 не. Прашањето следно вели, дали сметате дека по оваа трагедија треба да се зајакне контролата врз работата на угостителските објекти и јавните простори? Овде се мисли и на другите објекти, простори, институции и така натаму. 91% вели да. Ова е висока свест, поточно граѓанска свест, поточно свест на нашето македонско пучанство. Јас сум пријатно изненаден. 4% вели не, 5% вели не знам. Еве ја промената која ја сакаме. Дали сметате дека државата ќе направи системски промени за спречување на вакви и слични стратегии? Вика 41% да, 39% делумно, и да и не, 12% не, 12% не знам. 75% дека веруваат дека се можни системски промени кон подобро. Ако правиме промена на вредносниот систем кон позитивно размислување, однесување, дејствување, во колумните за што најмногу се залагате, ја мислам сме на правиот пат.